Три дена по стротниот инцидент нема официјални информации кои Крвнички го притапа 14-месечното девојче, што е донесено на скупските клиники со крварење во мозокот и тешки скршеници на куските на нозата. Освен повредите со кои детето е примено на клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување, загрижува фактот што лекарите утврдиле и други постари повреди на телото, што укажува на тоа дека голема е веројатноста некои предходно да се изживувал со бебето. Мајката на девојчето немала здравствени проблеми, ниту пак и била одземена деловната способност, велат од Центарот за социјална работа. Во контактите што ги имале стручните лица со неа, секогаш се констатирало дека таа е грижлива мајка, никогаш до сега не оставила впечаток дека не се грижи за детето. Предходно не била евидентирана како корисник, како сторител на семено наследство или пак како жртва на семено наследство во Центарот за социјална работа. Ова е само еден од многуте случаи што се јасен показател дека имаме жртви на нефункционален систем во кој обесправените и ранливите поединци и групи стануваат поранливи, уште посиромашни, социјално и безбедносно несигурни. Обвинуваат од Мијаши. Тие бараат одговорности од Центарот за социјални работи за несоодветно постапување, следење и помош на семејството. Државата не е подготвена да помогне на случаи во ризик, ранливи групи, семејства и деца. Центрите за социјална работа не се мобилни, немаат капацитет да им помогне на семејствата кои стануваат само бројка. Статистика од низа случаи на кои им се дава само минимална материјална помош, без притоа да им се обезбеди образование, вработување, да се следат како го остваруваат родителското право, како успеваат да се справат со семејното насилство, негрижа да им се обезбеди психосоцијална поддршка. Постапка за овој случај покрена и народниот правобранител. Ваквите случаи потврдува дека недоволно се работи во следење на семејствата, во утврдување на евентуалните слабости во семејството, за да може да се превенира да не дојде во ситуација кога би имали такви ситуации како што имаме сега објавени во медиумите. Мајката на детето повторно е повикана во полициска станица. Според неофицијални информации на Алфа, таа за грозоморниот чин неколку пати до сега дала различни искази. Таткото на девојчето пак е за дрешетки од април годинова, а издржува затворска казна за сторени кривични дела, кражби. Состојбата на детето е релативно стабилна, самостојно дише и се храни, потврдуваат од клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување. Оттаму за Алфа појаснуваат дека се уште не се знае каков ќе биде невролошкиот развој на детето, но потенцираат дека состојбата внимателно ќе се следи, особено во наредните 24 часа, поради предпазливост. А доколку истата остане непроменета или се подобри, бебето ќе биде префрлено на детска клиника. Истражните органи го испитуваат случајот, а исходот од истрагата треба да покаже дали службите потврлиле, како и дали станува збор за насилство или обид за чедоморство.